По огномето за најголемиот настан овалето за сите обожаватели на музиката на Цеца почна долго најуваниот настан за годишното издание на Пиво Фест. Ето, јас сум затоа тука да се заблагодарам на градот Прилеп и на Прилепската пиварница. Ви благодарам на сите што вечерва сте тука во толков број, а јас ќе се потрудам да ви биде убаво. Од Кипар таа дојде во Прилеп и последниот ден на фестивалот неофицијално собра преку 120.000 посетители. Вечерашниот настан постави некои нови стандарди во Пиво Фестот, го воздигна на едно ниво кое што ќе биде тешко да се одржи во понатаму. Ни направи една тешка задача сега за идната година. Прилепската пиварница заедно со општината ја донесува во градот под марковите кули. Дилемата сега ќе ја решаваат која е следната звезда за следната година за да се задржи годинашното ниво. Најпрво заради граѓаните на Прилеп, заради градот Прилеп, да докажеме и покажеме на сите останати дека сме горди и можеме да го остварим овој настан и да го овозможиме да биде на едно највисоко ниво без никакви инциденти. Час и половина ги забавуваше гостите на последната вечер на Пиво Фест. Од Прилеп имало убави спомени. Јас сум давни година била у Прилепу, имала сам и веќе. Пред многу години бев тука. Имав поголема прилика тогаш да прошетам низ Прилеп и до некои ресторани. Тоа ми остана во сеќавање и ми остана во сеќавање некоја секси салата што тогаш ја јадев. А бев 16-17 годишна девојка кога имав голема турнеја низ Македонија. Но што да ви кажам, дали може нешто воопшто да остави поголем впечаток од оваа вечер и вечерашната публика која што беше феноменална? Публике која била феноменална. Иницијаторите веќе размислуваат овој фестивал да прерасне во балкански, а идејата им е од година во година да носат светски имиња на Пиво Фест во Прилеп.